На речиси неупотреблива почва во Свети Николско се гради најсовремениот стакленик на Балканот со вкупна површина од 20.000 метри квадратни. Гринфилд инвестиција која тежи 1,8 милиони евра. Производството на домати ќе стартува во септември. Ќе се одгледуваат со помош на најсовремена технологија на база на хидропонија, при што се очекува годишен принос од 50 килограми на квадрат или вкупното производство ќе тежи над 1 милион килограми. Надворешните услови нема да влијаат на квалитетот, бидејќи сѐ ќе биде контролирано од компјутер. Хидропоничното производство е за многократно поздраво производство од производството во почва, бидејќи ги нема сите тие болести и штетници кои што со текот на годините се акумулираат. Производството на храна станува сѐ поинтересен бизнис. Стојко вели дека за наредната година планирана е изградба на уште еден објект со исти димензии. За доматите веќе има муштерии. Склучени се преддоговори според кои 95% од производството ќе заврши на европскиот пазар. Производот е интересен за купувачите, за современиот начин на купување, бидејќи го имате практично од ноември до јули. За разлика од она старо конвенционално производство, кога во еден период, во еден ек се јавуваат многу производители, се јавува суфицит на пазарот и се доаѓа до паѓање на цената и проблеми со пласманот. Инвестицијата во празното Свети Николско поле ќе отвори дваесетина нови вработувања. За производство од ноември до јули, Томатоленд обезбеди кадар кој е високо обучен во Холандија.